денес, последните бројки, се 18 заразени, 18 потврдени случаи со голема кашлица и имајќи предвид дека во изминатите денови овој број расте, особено на територија на град Скопје, каде што се потврдени 14 случаи, се одлучивме да предложиме, да препорачаме, да, прогласување на епидемија за град Скопје. Ова звучи малку страшно, епидемија, но реално треба да ни олесни во справување со ризикот кој доаѓа со болеста големи кашлици. Затоа ќе ги повикуваме сите кои ја пропуштиле вакцинацијата предвидена со редовниот календар. Ќе предложиме да се организира работата на вакциналните пунктови во две смени и дополнително во сабота да се примаат деца за вакцинација. Исто така, препорачуваме забрана за прием на деца невакцинирани за пертусис во градинки и очекуваме овие мерки да го поттикнат интересот за вакцинација, бидејќи фокусот е на заштита на најмалите, бидејќи оваа болест може да биде практично тешка, најтешка болест за најмалите.